Пред вториот круг избори, граѓаните се изложени на невидени закани и притисоци од страна на СДСМ, обвини на пресконференција Штипскиот огранак на ВМРО-ДПМН. По доживјаниот дебакал во првиот круг, во кој Социјал-демократскиот сојуз во Штип за година и пол изгуби 6000 гласови, оваа партија и незините водачи во вториот круг од председателските избори продолжуваат во ист стил. Во изминатите денови, вработени сведочат за подло однесување на раководството на Социјал-демократскиот сојуз, која не бира лаги и ветувања за да ја намали разликата од првиот круг. Почитувани сограѓани, во ек на великденските празници, Социјал-демократскиот сојуз е исплашена и дезориентирана од блискиот пораз поради лошите политики, па затоа врши невидени реперкусии врз вас, граѓаните. Затоа не верувајте на оваа хунта. Не подлегнувајте на било какви притисоци, уцени и закани. Нивната политичка кариера набрзо завршува и тие тоа добро го знаат. Социјал-демократскиот сојуз набрзо заминува во политичка историја, а за граѓаните на Република Македонија доаѓа нова реалност и ново време, во која секој еден од нас повторно, достоинствено и срекно ќе живее. Вие, Господо од власта, очигледно е дека не сте ги научили лекциите од минатото. Колку поголеми се вашите ветувања, колку повисоки се вашите очекувања, толку поголем ќе биде поразот кој што ќе го доживеете. Но обвинувањето од страна на ВМРО-ДПМН реагираа од СДСМ со писмено соопштение. ВМРО-ДПМН сака да ја врати државата назад во изолација, мрак и бесперспективност. Со ниту еден чекор не покажа дека умее да се однесува како одговорна опозиција во интерес на иднината на собствената земја. Нивното мото е колку поблиску до Европската унија, толку помалку шанси на нивната криминална структура да се богати на гребот на граѓаните. ВМРО-ДПМН е единствената европска партија чиј почесен председател и поранешен премиер е во бегство. Не само што не го сменија од оваа позиција, туку слепо ги следат неговите директиви. За време на власта на ВМРО-ДПМН беше патентиран фамилијарниот систем на премиер, чии двајца братучеди раководеа со тајната полиција и царината, преку кој беа проневерени милиарди народни пари. Стои во реакцијата од СДСМ.